Во однос на прашањето дали го губат правото на социјална помош доколку добијат обештетување во некое судско рочиште, би сакала да истакнам дека согласно законот, доколку примателите на парична помош по било кој основ, најчесто на гарантирана минимална помош, имаат приходи под 30.000 денари на годишно ниво, односно добијат оштетување што е 30.000 денари на годишно ниво, а немаат никакви други приходи, паричната помош нема да им биде укинета. Доколку лимитот, доколку обештетувањето го надминува овој лимит, тогаш паричната помош ќе согласно законот ќе им биде укината.